Попладнево ќе започнат мировните преговори за прекин на огнот во Украина, откако на иста маса ќе седнат руска и украинска делегација. Володомир Зеленски пристигна во Анкара на средба со неговиот колега Реджеп Тајип Ердоган. Нема најава дека украинскиот претседател директно ќе се вклучи во разговорите кои ќе се водат во Истанбул. Ќе размислиме што ќе правиме, какви ќе бидат нашите чекори по разговорот со претседателот Ердоган. Мислам дека ќе имаме неколку часа за важен разговор, многу важни одлуки. Мора да разбереме на кое ниво е руската делегација, каков мандат имаат, дали се способни сами да донесат барем нешто. Председателот на Русија Владимир Путин нема да присуствува на преговорите во Истанбул. Руската делегација ќе биде предводена од неговиот помошник Владимир Медински. Како што нагласи рускиот председател, целта на овие преговори, цитирам, е да се елиминираат коренските причини за конфликтот и да се воспостави долгорочен, одржлив мир со историска перспектива, како што беше постојано наведувано претходно. Руската страна е посветена на сериозни преговори. Руската делегација пристигна во Истанбул и е подготвена за суштинска работа. Откако Путин ја одби поканата на Зеленски за ставање на крај на војната меѓу двете држави, американскиот претседател Доналд Трамп соопшти дека нема да учествува на состанокот. Државниот секретар на САД Марко Рубио со јасен став дека сака Трамп да заврши војната. Размислував доодамно, е многу тешко поради она што го правиме денес и утре, но знаете, ако нешто се случи би одел во петок, ако беше соодветно, но во моментов имаме луѓе кои преговараат и мислам дека само се надевав дека Русија и Украина ќе можат да направат нешто, бидејќи тоа мора да престане. Претходно руска и украинска делегација се најдоа на преговарачка маса во Џеда, Саудиска Арабија, каде изнајдоа делумно решение за прекин на огнот во време трајање од 30 дена.